Очигледно е дека после 12 часа дојдовме до решение кое што може слободно да кажеме дека овој ден е срамен ден за јавното обвинителство, а честитки до судот кој што се постави онака како што треба, ги ценеше сите аргументи кои што сите ние денеска како одбрана ги дадовме на осомничените три лица кои што беа денеска изведени пред судијата на претходна постапка. Може би веќе знаете, изречена е мерка куќен притвор за господинот Стефче Јакимовски. Неоснованоста на самиот предлог се виде и во одлуката на судот денеска. Буквално мерките кон двајцата кои што се осомничени заедно со господинот Стефче Јакимовски вработени во општина Карпош буквално се одбија како неосновани, а притворот, куќниот притвор за господинот Стефче Јакимовски е денеска дадена мерка притвор, куќен притвор, значи исклучиво врз основа на медицинската документација. Од трите точки кои што беа предлог во неоснованоста, значи двата се отфрлени како неосновани, едниот е прифатен од страна на судот. Нашата битка продолжува. Се сеќавате дека на 8 август беше прв пат изведен господинот Стефче Јакимовски за други две дела, односно за други три постапки од јавни набавки. Денеска тогаш му беа изречени мерки на предпазливост. Упорно се обидувавме во два наврати да ги укинеме по вториот предлог за укинување на мерките на предпазливост, исклучиво од здравствени причини. Се уште немавме добиено решение по жалба, но веќе тоа е веќе и безпредметно да се одлучува од причина што денеска издадена мерка куќен притвор која не оди во комбинација со другите две кои беа укинати мерки на предпазливост. Укината е мерката јавување секој понеделник и укината е мерката на забрана за напуштање на домот. Останува куќниот притвор и останува мерката одземање на патната исправа. Не може да се согласиме и со оваа мерка. Сигурно дека во рокот од 24 часа кој што ни се законска можност ќе биде поднесена жалба на ова решение. Посебно што ниту јавното обвинителство денеска не даде воопшто никакви основи за основано сомневање, не даде никакво издржано образложение, не предложи апсолутно никакви докази кои што може да подкрепат едно основано сомневање за кривичните дела кои што му ги ставаат на товарот на господинот Стефче Јакимовски. Само овде ќе напоменам за паралела што е изменето од август месец до сега, 19 март. Тогаш беше исто злоупотреба на службена положба, став 5. Денеска имаме повторно злоупотреба на службена положба 353 став 5. Тогаш имавме 3 мерки на предпазливост, сега имаме мерка притвор. Разликата која е? Нема разлика. Исто дело, околности исти. Господинот Стефче Јакимовски со ништо во изминатиот период не ги прекрши издадените мерки од судот. Ревносно ги почитуваше, секој понеделник се јавуваше, апсолутно не даде никаков повод за било каква промена. Уште помалку денеска оваа мерка куќен притвор сметаме дека неосновано ја бараше јавното обвинителство, но врз основа на сите оние документи и докази кои што ги предложивме, судот сепак се одлучи да даде една мерка куќен притвор која сметаме дека во најбрз можен рок ќе биде укината од наша страна, затоа што сметаме дека имаме една истрага која е отворена во месец август, се уште трае, не докажа ништо, не извадија ништо, нема обвинение. Истото сега се случува повторно, нова истрага, банална, без никакви докази. Господинот Стефче Јакимовски, гледате дека денеска се третира поради тоа што садел цветни насади по улица Партизанска, а као не било тоа негова надлежност. Не знам, направил на потегот помеѓу Теодоси Гологанов на тој потек
дека направил плоштад, а као не требал да направи плоштад, таму биле предвидени сообраќајници. Сега прашањето е како може 5-6 објекта, знаете кои се ресторани и кафеани се лоцирани таму, сите се легализирани, сите се направени, значи сега веќе тврда градба, а на истиот потек не може да се направат плоштади и содржини за граѓаните на општина Карпош. Ова карпошани треба да го знаат дека нивниот поранешен градоначалник одговара за доброто нивно, за она што го правил во изминатиот период, а не за злоупотреби кои што упорно се обидуваат да ги вадат, а за нив година дена немаат никакви докази. Од самиот почеток тврдевме дека господинот Стефче Екимовски се чувствува невин, апсолутно подготвен да ја докаже својата невиност, дека исклучиво работел во интерес на граѓаните. Тоа и денеска се виде од срамното барање на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал, кој што буквално штуро, паушално, без никакви реални согледување и докази се обидуваат да тој притисок кој што некој се обидува да го врши врз господин Стефче Екимовски се префрла во суд и затоа кажавме голем ден за македонското судство што судот не дозволи ваквите притисоци да се рефлектираат на нивните одлуки. Овде само ќе споменам како паралела дека ова не е случајно. Господинот Стефче Екимовски првата истрага му се отвори непосредно пред референдумот. Втората истрага непосредно се отвара пред председателските избори. Веројатно не треба сите овде да ни е јасно и не треба посебно образложение која е пораката што јавното обвинителство овие истраги ги отвара непосредно пред битни политички моменти и одлуки во Република Македонија. Повелете ако имате прашања. Причините поради кои обвинителство да бараше притвор за Екимовски? Па причините апсолутно ова што и беше одбиено од страна на судот по 3 точки, по 2 беше одбиено, за третата се даде мерка притвор, кај другите колеги исто така неосновано. Тоа покажува дека предлогот кој што беше апсолутно не беше ниту образложен доволно, ниту беше подкрепен со евентуални докази. Ако се сеќавате во некои други постапки се вадеа барем службени белешки од страна на МВР, овде не може ни тоа да го прибават. Очигледно дека конструкцијата на ваков начин не може да помине во судот и затоа кажавме голем ден за судството. Се надеваме дека сите ние што сме дел од ова македонско правосудство, вклучувајќи и окото на јавноста кое денеска будно не следеше, сметаме дека реваншизам и политичка пресметка не смее да се дозволи во судот, тоа судот денеска не го дозволи. Зошто се држеше господинот Екимовски повеќе од 12 часа? Сметате дека имаше некој притисок врз судиите за да се... Не би сакал да шпекулирам, факт е, само ќе кажам низ бројки. Значи ние завршивме, први бевме сослушани, јас како бранител присутен на сослушувањето на господинот Екимовски, веќе некаде од 11 часот, потоа до 13 часот, 14 скоро беше завршено сослушување на сите. Очигледно одлуката беше тешка и не беше едноставна да се донесе, но сепак сметаме дека она што се обидовме да како одбрана го презентираме допре до судот и мислам дека и ова е епилог. Не сме задоволни, значи пак ќе кажам, не сме задоволни ниту од куќниот притвор, од причина што не може на овој начин да се отвараат дополнително истраги, а истрагите траат. И да прашам, ако веќе имаа докази како што тврдеа, зошто не ги поведува постапките во обвинение и во една судска постапка? Истото предпоставуваме дека ќе се случи и сега, од причина што образложението сега е уште поштро од претходното на 8 август. Значи, зборувам образложение на предлогот на јавното обвинителство. И со вакви предлози на јавното обвинителство сме подготвени да се бориме. Очигледно, и само тука ќе кажам, само ни прават услуга да не здружуваат. Гледате дека најтешко паѓа кога службениците веќе 4 претходно, сега 2, буквално само ги прошируваат
може да кажеме дека и неосновано ги прошируваат од причина што еве и денеска не помина предлогот за мерка, само ни дава за право да сите ние заеднички во една заедничка одбрана докажеме дека господин Стефче Екимовски си работел најсовесно неговата работа како градоначалник и сите овие обиди се само една политичка пресметка кон него. И уште еднаш ќе потврдам и ќе слободно ќе поварам од основното јавно обвинителство за организиран криминал. Ако сметаат и ако има до сега година дена трае истрагата за Стефче Екимовски, слободно нека повелат, слободно нека отворат обвиненија, а апсолутно кога оваа денешна битка во судството ја успеавме ќе извоиме и пред сите надлежни судски органи, докажувајќи дека само се продолжена рака на политичката власт, што не смеа да го дозволат, а ние нашата невиност ќе ја докажеме во судска постапка и пред судски инстанции. Ако спорните објекти, уште едно прашање, колеги, извинете, ако спорните објекти за кои што денеска се терети господин Екимовски биле запишани во катастарот како трајни објекти, каде е оправдувањето на обвинителството да покрене вако предлог? Како се оправда обвинителството? Денеска постапката и законот е многу јасен кога се работи за предлог мерки. Немаме многу можност да говориме за фактичката и немаме можност, него исклучиво се за оправданоста на предложените мерки. Но од образложението на предлогот се гледа дека апсолутно јавниот обвинител и основното јавно обвинителство за организиран криминал воопшто немаат навлезено во предметот, во материјата. Очигледно малку повеќе нека земат, нека си се подготват и во делот на јавни набавки, и во делот на законот за градба, и во делот на законот за катастар, и во делот на законот за правобранителство. Очигледно немаат доволно проучено и со вакви паушални предлози само ќе продолжи оваа голгота и сметам дека не смеа да си дозволат вакво нешто. Ги повикувам слободно, значи што побргу, ако смета дека има доволно докази, нека влезат во судска постапка. Ние тврдиме и сме подготвени да докажеме дека Стефче Екимовски е невин. Првенствено тој е подготвен, сите вработени колеги кои што оваа голгота трае заедно со него, се подготвени ова да го тераат до крај. Апсолутно сметаме дека ваквите истраги кои што дополнително се продолжуваат само не се добри за сите кои што сме учесници во овие постапки.